Родителите од населбата Трнско во Загреб откриле дека една од воспитувачките им ги врзувала рацете на нивните деца и им ги покривала устите со селотејп. Една мајка тврди дека има докази за грозоморниот случај. Случајот самоиницијативно го пријави во просветниот инспекторат, кој дошол до заклучок дека тоа навистина му се случило на мојот 4-годишен син и на уште едно момче од групата. Исто така, директорот ме повика на разговор и ми рече дека внатрешната инспекција утврдила дека случајот е вистинит, вели мајката за Загреб Инфо. Таа е особено шокирана кога дознала дека воспитувачката треба да се врати на работа по боледувањето кое го земала по откривањето на случајот. „Навистина се плашам за моето дете. Не сакам оваа личност да се грижи за него“, додава таа. Мајката тврди дека уште од почетокот забележала дека споменатата воспитувачка не е идеална личност за нејзината работа, бидејќи не покажувала емпатија. „Меѓутоа, имајќи предвид дека мојот син никогаш не се пожали, јас не направив проблем поради тоа. Се до април годинава, кога една мајка преку групен мејл се пожали дека има проблем. Веднаш се надоврзаа и други родители со слични приказни. Демек им ги врзувале рацете и на другите деца кои биле непослушни и на некои девојчиња им залепувала перници околу стомакот, па морале да седат во затвор. Но за тоа ништо не е докажано, освен мојот случај со селотејп“, изјавува жената од Загреб. Директорката на градинката, Мелина Вучак, за порталот одговорила дека постапила по сите протоколи. Истрагите сѐ уште се во тек и според сите процедури градинката ќе даде поддршка во рамките на своите овластувања, им рекла таа.